Господине Сотир, вие сте еден од може би редките кои што по десетина години, 20 години живот во Австралија, се враќате во Македонија, конкретно се враќате во Охрид и одлучувате да инвестирате конкретно во хотелиерството, го отварате хотелот Ројал. Може ли малку накратко, колку години живеевте во Австралија, што таму работевте и зошто се одлучивте да се вратите назад во Охрид? Прв пат, кога заминав за Австралија, заминав 69-та година, како дете од 18 неполни години и до пред 15 години си се вративме со целата наша фамилија. Јас имам 3 деца, односно мојата фамилија е од 3 деца, 2 ќерки и 1 син. Така да тие завршија школа и факултети си дојдоа договорено да си дојдеме сите заедно, да си видиме во својата земја, тоа ми беше мојата голема жилба, да си се вратам назад онаму каде што го поминав мојот живот, младалечки живот и тоа секогаш ме мачеше да си дојдам тук. И тоа и го направив. Можда многу беше тешка одлуката, али со договор на моите деца, кога тие завршија факултетите, беше договорено да го направиме овој објект. Купив 3 стари куќи кои ги срушив, благодарение на времето што тогаш беше така. Имав големи тешкоти да се пробијам тука, проблеми со добивањето на дозволи за градење, спорото напредување во тоа, за разлика од Австралија, во рокот 15 дена, кога ќе подаш барање за градба, ти даваат одма и одма после тоа ти те пратат банките и доваѓаат од банките да те помагаат, ако не една, друга, трета и така, да не застани процесот на градење. Навиката што е стекна после толку години тамо, овде беше многу, многу тешко, за разлика од таа навикна на еден ред и дисциплина и без некакви препреки. И тоа беше... Али сепак успеавме, Господ ни поможи, дојдовме и сите 3 деца ми се тука на работа, имам 6 научиња сега и... Кажете ми, зошто се одлучивте да дојдете да инвестирате во Охрид, да се вратите во Охрид, сепак инвестирате во една гранка, која што не ли Охрид е препознат во туризмот? Си го сакав Охрид, како секој македонец што работи во странство. Желбата ми беше преголема. Јас и тамо работев, градежништо градев, хотели, кучи, имав и своји ресторани. И се одлучивме, одлуката беше на сите нас, посебно на мене и мојата сопруга. Сакавме да се дојдиме, децата додека завршија беа тие, после нас тие дојдоа, али сепак беше сето твар на договор меѓу нас и нив. Да не биде утре, да не бидам само јас крив или мојата жена крива. Така, одлуката беше на сите нас. Станува збор, значи, за главно за фамилијарен бизнес. Како успеавте да се пробиете на пазарот, особено дека има доста голема конкуренција, доста многу хотели во Охрид? Станавте ли препознатливи кај гостите, кај туристите? Видите, да ви кажам, како и секаде во Македонија, посебно во Охрид е специфичен град, доста имаше и уште има тие сопки што се ставаат на нас. Ние се трудиме да видиме како угостители коректни со сите, макар што нашата идеја е работиме со странски гости, американци, имаме од европски држави скоро од сите.
Голема реклама не ставаме ние да трошиме пари на реклама, пошто нема за тоа, него самите нашата услуга што им ја даваме на гостите и нашето понашање. Дали сте размислувале некој да се врати за нас во Австралија? Многу пати. Многу, али верувајте дека одлуката е тешка, али никој па не е тешко да се вратиме. Ние сме се од тој капитал што го имаме овде и све што сторивме е благодарение на Австралија и на нашата упорност што работевме како лојални граѓани на таа земја. Никој пат не е касно да се вратиме. Ако вака продолжи да ти би кажам, не само ние, и многу луѓе ќе се вратиме.